Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Финансиска дисциплина со различни аршини. Приватни фирми со години не може да се ги наплатат долговите од државните предпријатија. Зошто фирмите учествуваат на државните тендери, иако знаат дека наплатата оди тешко? Дали е вистина дека собственици на приватни фирми добивале непристојни предлози за алтернативна наплата на долговите? Уште еден парадокс во државата. Слушајте и дебатирајте во сабота во стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион.